Колку и да се трудат камионските производители, електрификацијата на товарниот транспорт бавно ќе оди. Уште побавно пак намалувањето на емисиите на големите дизел мотори, кои практично се доведени до совршенство во поглед на ефикасноста. Но напори за да се придонесе во екологијата има. Во последниве години посебно се споменуваат промените на прописите во поглед на максимално дозволената должина на тешките возила. Идејата е едноставна, математиката уште повеќе. Ако на еден камион се закачат две место една приколка, емисиите на јаглероден диоксид се намалуваат за една четвртина, практично без никакви трошоци. Нив сепак ги има, бидејќи е потребна поинаква конструкција на приклучните возила. Камионите сами по себе се доволно моќни да влечат и повеќе. Вакви влечни возови долги над 34 метри во некои земји од Европа, најчесто во Скандинавија, се користат со децении. Таму дури и со значително повисока носивост, што не може да биде случај во поголемиот дел од континентот. Причината е што патиштата, особено мостовите, не се проектирани да носат повеќе. Но затоа за превоз на полесна стока, должината сама по себе не би претставувала значаен проблем, посебно на автопатиштата. Освен еколошки, подолгите камиони ќе придонесат и за намалување на метежите во сообраќајот, бидејќи два такви заменуваат три стандардни.